Добро вечер, почитувани, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете лото милионер. Нашата седумка вечерва изнесува над 45 милиони 200 илјади денари. Многу нешта можете да направите со оваа сума, над 700 илјади евра, така што размислувајте позитивно. Пред да започне излекувањето, да ги поздравам и членовите на комисијата кои ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Елизабета Лотич Миколец е вечерва претседател. Дали можеме да започнеме, Бети? Да, Маријана, добро вечер на гледачите. Како и секогаш и вечерва се погриживме за регуларноста на 68-то коло. Извлекувањето може да започне, им посакуваме многу среќа на сите кои што вечерва играат. Така, можеме да го проследиме и краткиот џингл и веднаш потоа започнуваме со извлекувањето. Ајде сите заедно да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 68-мо коло е 3 милиони 720 илјади и 300 денари. Има одиграно 124 010 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 860 илјади 150 денари и вечерва премијата изнесува над 45 милиони 200 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви и дали истите ќе ни донесат добивка со седум погодоци. Веќе го имаме првиот број, тоа е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Продолжуваме понатаму. На ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 11. Запишете го бројот 11. Продолжуваме со извлекувањето на третиот број. Третиот број е бројот 35. Го извлековме бројот 35. Продолжуваме со четвртиот лото број. Заокружете го бројот 17. Го извлековме бројот 17. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 118 четворки. На ред е петиот број. Петиот лото број е бројот 31. Заокружете го бројот 31. Се зголемија добивките со четири погодоци, моментално седум петки. Одиме понатаму, на ред е шестиот број. Црвено топче. Вечерва двојна радост, дупли суми на добивки. Запишете, црвено топче. Ајде, продолжуваме понатаму. Следниот извлечен број е бројот 12. Го извлековме бројот 12. Овој број ни донесе многу петки и многу четворки. Сѐ уште немаме шестка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 13. Запишете го бројот 13. Овој број ни носи три шестки и многу петки и четворки. Ова се среќните броеви: 8, 11, 35, 17, 31, црвено топче, 12 и бројот 13. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток, црвено топче, па потоа 8, 11, 12, 13, 17, 31 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 269 310 денари. Со пет погодоци имаме 93 добивки со вредност од 5792 денари и со четири погодоци имаме 1712 добивки со вредност од 600 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 45 милиони 600 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Вечерва го извлековме црвеното топче, имавме дупли суми на добивки од категоријата со 4, 5 и 6 погодоци. Пред да продолжиме понатаму, сакам со вас да споделам една убава вест. Од утре, на 28 август, па се до 30 август, Државна лотарија ќе организира промоција во Берово по повод Етно плоштад фестивал 2025 на плоштадот Димитар Беровски со почеток од 12 часот. Доколку ве води патот во Берово, не ја пропуштајте оваа манифестација и секако повелете на штандот на Државна лотарија. Можеби токму оттаму ќе си заминете со некоја фантастична добивка. Може да си заминете со 1 милион денари, со инстант лозот Макси Златна рипка, со 10 милиони денари од инстант лозот Мега милионер. Можете да си заминете од Берово со стан во Скопје, доколку ја предизвикате среќата со инстант лозот Доме сладок доме. Тука ни е инстант лозот Калинка, кој што ви дава шанса да си освоите 700.000 денари, потоа инстант лозот Титаниум, кој што ви дава можност да си освоите автомобил, инстант лозот Дијамант, кој што ви носи 300.000 денари како главна премија и секако најновиот инстант лоз од семејството на Државна лотарија, тоа е инстантот Хороскоп. Е па во продолжение, драги мои, ќе ве потсетиме на туторијалот од овој инстант лоз Хороскоп, па погледнете какви се добивки можете да освоите токму со овој инстант лоз. Инстант лозот Хороскоп на Државна лотарија во својата понуда има пет премии по 500.000 денари, 10 добивки по 100.000 денари, 15 добивки по 50.000 денари и други парични добивки. Играта е интересна и се состои во откривање истоветни хороскопски знаци и броеви. Ајде да гребеме заедно. Играта започнува од центарот, каде што се спојуваат сонцето и месечината. Под заштитниот слој во полето добитни симболи и броеви, ќе ги откриете хороскопските симболи и броеви, кои што потоа треба да ги бараме во големото поле под 12-те симболи и броеви. Го гребеме големиот круг. Големата зона за игра се состои од 12 полиња со кружна рамка во која е испишан текст: Твои симболи и броеви. По отстранување на заштитниот слој на целата голема зона, се откриваат 12-те полиња во кои се испечатени хороскопски симболи или броеви и под истите се испишани суми изразени во денари. По откривањето на симбол или број во полето на добитни симболи и броеви, еднаков со симбол или број во полето на твои симболи, се добива паричниот износ напишан под симболот или бројот. Играта е забавна, а на еден лоз може да се добијат и до четири добивки во вредност до 500.000 денари. Секој ден навидум обичен ден, хороскопскиот знак може да ти го претвори во посебен. На најблиското среќно место провери што ти носи твојот хороскопски знак. Затоа што среќата е насекаде. Така е, среќата е насекаде со Државна лотарија. Игрите на среќа на Државна лотарија. Не ја заборавајте нашата среќна онлайн платформа Мега Уин. Имате можност да си освоите Juicy Cash Jackpot во висина од над 15 милиони 800 илјади денари. Кликнете веднаш на megawin.mk, влезете во светот на онлайн игрите на среќа. Е, сега, драги мои, стигнавме до втората игра Џокер. Одиме со џингл. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 510.180 денари. Фондот на добивки е 255.090 денари и вечерва премијата на Џокерот е над 2 милиони 400 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ова е вечерашната Џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 2. 0, 5, 0, 6 и бројот 9. Ова е комбинацијата. 205 069. 205 069. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 11.274 денари. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 890 денари. Со два погодока имаме 270 добивки со вредност од 125 денари и со еден погодок имаме 2866 добивки со вредност од 30 денари. Во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 2.470.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Довидување.